Со отворањето на вториот влез на училишната зграда, како и обновата на фасадата, проект кој беше заеднички на Министерството за образование и наука, УСАИД, локалната самуправа и училиштето, се заокружи првиот дел од проектот за уредување на училиштето и подобрување на инфраструктурата. Проектот е влезен во втора фаза на реализација. Обновувањето на стазата со бекотон плочки, кај самиот паркинг, до самиот паркинг каде се лоцирани колите за паркирање и пред стариот влез, значи тоа ќе биде едно партнерно уредување, тоа е значи обврска на локалната самоуправа и се надеваме, значи со самите разговори, самиот проект треба да го очекуваме тоа да се реализира до крајот на оваа учебна година. Училиштето е влезено и во проектот меѓуетничка интеграција во образованието за подобрување на комуникацијата меѓу учениците од различна етничка припадност. Партнер училиште ни беше Форина од Форина. Имавме апликација, која апликација е за подобрување на меѓуетничката интеграција и подобрувањето на комуникацијата и заеднички проекти од општ интерес за едното училиште и другото училиште. Се надеваме доставена апликацијата, значи тоа е една мала донација во висина на 500 евра, која ќе биде наменета исклучиво за набавка на одредени реквизити, затоа што е заеднички проектот, здрава храна без маана. Заедничкиот проект на двете училишта ќе се реализира во април, кога учениците од партнерското училиште ќе бидат гости на учениците од основното училиште Никола Карев, и во кој освен учениците учество ќе земат и нивните наставници, ментори, родителите, како и менаџерските тимови на двете училишта.